Жителите на тетовската населба Два Бреста конечно добија вода за пиење. Протече и чешмата во местноста Дол. Иван Серафимовски вели дека овој период водоснабдувањето се нормализирало и се надева дека ќе потрае. Немаше вода вечера, немаше. Цел ден вода нема. Сабајле ќе дојде у 5, ако не наполниш до 7, готово, нема вода. А сега како е? Сега цел ден има вода. Бере четврток. Има. До кога ќе има вода сега? Е, не знам. Господ само знае. Никој не знае. Вие што очекувате за водава? Ништо не очекувам, чедо. Знаеш шо вика мудрец еден, дур не видим, не можем да кажем. Шо да речем друго? Ние сме учени со без вода, дете. Е, кад дете сум ишол од Два Бреста да носим вода. Руќето ќе ми капна, носејќи. Па ќе наполним судиња дома, ма стомне, ма чупови, ма ова, ма она, тоа време. Сега ново време да немаш вода да се искупеш. Абе, слава тебе, Господи, у кој век живимо? Тетовци со месеци немаа доволно вода. Во некои населби доаѓаше само 2 до 3 часа дневно. Сега има постојано, но се прашуваат до кога. Единствениот начин трајно да се реши проблемот со водоснабдувањето е доизградбата на новиот зафат од Тетовскиот водовод, проект чија реализација се провлекува со години. Новото општинско раководство најави ревизија на досегашните активности во врска со изградбата на зафатот. Градоначалникот Теута Арифи вели дека работите ќе продолжат откако ќе се најдат доволно средства. Ќе треба еден нов и многу попроактивен пристап во однос на водоснабдувањето. Значи, тоа што е јасно е фактот дека треба да се изгради трасата, но сметам дека тоа е една капитална инвестиција која треба секако да ја направи општината, но исто така сметам дека во тој процес е многу битно да се продолжи со и да се види, значи, во таа инвестиција да учествуваат и другите нивоа на власта и, ако е можно, и други инвеститори. Секако дека тој процес, мојата намера е да го водиме на еден многу транспарентен начин и во рамки на мандатот дефинитивно проблемот со водоснабдувањето да не биде проблем на граѓаните на Тетово. Според Арифи, за доградба останале уште 9 километри, што би чинело околу 2 милиони евра. До тогаш, кога ќе нема доволно вода, ќе се вклучуваат градските бунари.